Во продолжение на слободен печат влегуваме во светот на тишината. Државниот центар за образование и рехабилитација Партени Зографски се работи за единственото училиште во земјава за средно стручно образование за ученици со оштетен слух со поддршка на Националната агенција за образовни програми и мобилност, реализираше повеќе проекти во рамките на програмата Erasmus Plus и во рамките на тоа изминатиот месец во месец април беа и во Романија и во Шпанија. Какво искуство носат оттаму? Во продолжение ќе дознаеме од нашите гости. Викторија Волак, дефектолог, воспитувач, знаковен толкувач. Ви благодарам што сте во Слободен печат. Благодарам за поканата. И ученикот ново училиште, Али Екбер Шакиров, или Али, можеме да го поздравиме со Али? Да, Али, благодарам. Добре дојде во Слободен печат. Ви благодарам што сте овде. Ке започнеме последователно со Шпанија, патувањето во Шпанија. Што е тоа што ви донесе патувањето во Шпанија? Патувањето во Шпанија всушност беше заедно од целата оваа приказна, значи Шпанија и заедно Романија, се реализираше прво и се целта беше job shadowing, или всушност ние нешто да повеќе стекнеме практични и теоретски знаења во врска со нашата, нали, професија, настава и така натаму. Трнавме на 6 април, се вративме, значи, негде 13 април, значи имавме една недела каде што ние почувствувавме Шпанија. Всушност, Севиља... Тоа би беше прашањето каде точно да, градот Севиља ни беше наша, нели, да речеме, дестинација, каде што ние всушност живеевме таму. Бивме сместени во еден, така да речеме, како мал апартман, сами си готвевме кога моравме да готвиме, така, но ја почувствувавме нивната култура и традиција, а целта беше да ја откриеме, нели, приказката на шпанското образование. Само да поясниме, простата што ќе ве прекинам, во Шпанија бевте двајца воспитувачи и двајца професори од училиште, значи, немаше ученици, така? Не. Добра? Значи, job shadowing се однесува за наставниот кадар, за да го збогати своето искуство и знање. И ние всушност имавме ретка можност, драгоцена можност да научиме нешто ново. Всушност, дека образовниот систем секаде е различен, особено во Шпанија. Нели, на првата средба имавме можност да теоретски да ни го прикажат целокупниот систем и онака кога го слушате тоа, делува добро, во ред, ако ќе го доживеете, бидејќи имавме таква можност, сфативме дека да, различен образовен систем, не би можела да кажам добар, недобар, значи различни се со нашиве, нели, речеме, нашиот образовен систем. И всушност, повеќе бевме фокусирани на возраста на нашите ученици, да речеме, каде што средното стручно образование нас повеќе не интересираше, иако дознавме за другите работи. И имавме можност, и оно што го сфативме, дека таму задолжителното образование завршува многу порано од кај нас. Значи, после 12 годишна возраст учениците не се обврзани да продолжат образование. Но кога ќе продолжат средно... Зборуваме генерално или генерално, зборуваме за... Да, цела, значи Шпанија. И всушност, кои кои ќе продолжат после 12 годишна возраст, треба да бидат, да се одлучат што ќе прават. Така. Дали ќе продолжат, во наш превод би било гимназиски систем на учење или практичен. Но практичниот, тој бевме на лице место, осетивме, почувствувавме, видовме и се воодушевивме, секако. Образовниот систем на стручното образование комплетно е посветено на работните способности на учениците. Значи, дури и немаат ни општо образовни предмети. Го забележувате тоа како е недостаток во нашето образование, или? Па, не би рекла така. Јас сепак сметам дека никогаш повеќе знање никогаш не е на одмет. Апсолутно. Но сметам и дека треба да понудиме добри кадри кога ќе завршат овие ученици. Ние кога влеговме во училиштата и она што нас го забележавме, има таму државни училишта, државни и приватни комбинирани и приватни училишта. Државни и приватните комбинирани всушност се поврзани со католичката црква, значи они многу, така да речеме, имаат влијание во нивната држава и се мутни, немутни, овозможуваат образование. И она што посетивме, не баш такво училиште посетивме, католичко училиште, но всушност нема врска со религијата. Апсолутно нема врска. Значи, само
црквата стои за тоа. Mm-hmm. Иначе имаш од различни религии ученици, дури помагаат на многу бегалци, нели таму покрајниот има и многу бегалци, деца кои са, треба да стекнат образование. И она што го забележавме, кога влеговме во практичниот, дока што го обавуваат децата, учениците, тоа беше огромни, огромни простори, mm-hmm. со секако фалат, со секако машини, со... И децата цело време самостојно си работеа. Значи си има надзор, но, сакам да кажам, буквално беа уча и се подготвува како за на пракса. За која струка са највеќе заинтересирани шпанците? Па, она не што го видовме сега, mm-hmm. значи не знам, но она што го видовме ние беше машинската струка, баш и на нашо, ние, нашето mm-hmm. училиште. И тоа е исто многу интересно, но многу интересно што она го сватихме таму, дека баш прашавме дали имате и деца ученици со оштетен слух. Таа група на ученици во тој момент беа на тромесечно студиски престој. Значи, три месеци, не збориме за една недела, две, no. значи, три месеци престојувале во Германија за да исто вакво училиште mm-hmm. стекнат други, да речеме, знање и вештини или други управување со одредени или, машини и алати кои што таму ги има. Во некоја друга земја и тоа има пракса која што се трае по долго време. Тоа е обичајна работа, кајнов, и no. сега имавме исто така можност, таму има исто доста приватни училишта, академи, и тоа посетивме, баш посетивме за графички дизайн. Uh-huh. И по моментот некога влеговме, тогаш беа присутни ученици, средношколци од Бугарија. Uh-huh. А ние дојдени во Шпанија. Uh-huh. Uh-huh. И они исто така. Па, мешање на националности. Мешано беше, студентски престој, баш за графички дизайн, и ние баш влеговме во тој момент, кога унимаа настава, и така да, богато искуство. Тоа значи дека планирате вашите ученици во блиска иднина да ги носите во Шпанија. Да, тоа е многу важно. Да. Би било добро, да. Би било добро. Сепак, секоја такво искуство е многу значено. Ги менува секој момент. Они растат и созреваат со тоа. Пред да преминеме на Али, би сакала да ве прашам, што е сега вашата поднаводници задача овде? Што треба да направите во Македонија? На некој начин треба да го имплементирате тоа што сте го стекнале таму, и на кој начин е вашата идеја? Каква е вашата агенда во однос на тоа? Значи, посебна агенда, нели немаме да речеме конкретизирано во моментот, но идејата е дека ова искуство што го стекнавме таму да го расшириме на сите луѓе што го што ќе се во оваа бранша. Да објасниме како функционира тој нели образовен систем, зашто секогаш кога ќе слушнеш и видиш и доживеш, можеш да си го забележиш кај себе дома, да. Нели? Ние во наше училиште, други училишта, за да си го, нели, ако можат да адаптираат сето тоа. Сепак, мислам дека, пак ќе кажам, поднебјата ни се различни. Економскиот статус на двете држави се различни. Тоа е туристичка држава. Она што, например, можам да забележам таму, граѓаните многу слабо знаат англиски јазик, за разлика кај нас тука веќе нема шо, некој што не знае англиски јазик. No. И они беа многу среќни дека минатата година го вовеле англискиот јазик како задолжителен. Значи, ние сме маца понапред. Значи, сепак имаме нешто, имаме што нешто, ние го имаме, да. А тие го немаат. Да, да. И они беа пресекни, стопати ни го повтори. Ама нас, англискиот сега не е задолжителен. Ние каме во ред. Кај нас е веќе одамна. Нели, сакам да кажам, сите држави, секој систем различно се адаптира. Имаме и ние за што да се пофалиме. Би сакала да го поздравам уште еднаш здраво. Али, мислам дека нема да погрешам, ова беше како си? Добро, вие како сте? Благодарам на прашањето, благодарам што си во Слободен печат. Бидејќи ти имаш искуство од Романија, би сакала во продолжение на нашите гледачи да им раскажаме што правевте во Романија и како си поминавте, какво искуство ти донесе оваа земја. Преку Еразмус Плус отпатувавме 10 ученика од Партенија Зографски во Романија, во Букурешт. И тројца од 10 ученика беа девојчиња кои следеа практичен дел во конфекционирање. А ние, момците, бевме во машинскиот дел. Uh-huh. И исто така имавме можност да се запознаеме со автолимарски работилници. Аха, и добро. Успеавме нешто да доживееме. Значи, например, сменивме гума на автомобил. Тоа сакам да прашам, дали пробавте нешто? Пробавте така во живот, да. Малку пробавме, но колку што можевме, да.
повеќе и наблюдувавме и друго што правте, гуми, добро. Кучниците ги менувавме, улјето го сменивме на возилата и тоа беше интересно. Беше многу интересно за нас да го доживееме. Али е втора година во партијни изографски, така? Да, да. Предпоставувам машински смер? Да, да. Тоа значи што сакаш да работиш во иднина? Се уште размислувам, се уште немам нешто точно одредено. Имаш време. Срце. Имаш време. Да, е баш така тоа сакам да кажам, така. Имам време. Уште малку за Романија. Што е она што лично те го доживеа во Романија? Дали прв пат одиш таму? Ова ми е веќе втор пат. Исто и ти ученици од Романија, ни раз ни беа гости кај нас. Така. Но сега ми беше прва можност, Романија првата можност каде што ја запознав европската култура. Да запознавам ученици исто како мене глуви, со различен јазик, различна култура. Сега веќе имаме многу пријатели, тоа е многу важно. Така, што се промени кај тебе? Она што кога при посетата во Романија, и во Букуреш, значи сватив дека бевме одвоени од нашите вообичаени или професори, воспитувачи и така натаму, малце моравме да живееме според нивните или услови. Значи каде да одиме, во кое место во градот, каде да се купува. Ние моравме самите да си се преиспитаме и да си научиме како да се движиме и да си избориме она што треба да го набавиме, да си го набавиме, но во друга држава. Да. Тоа е одлично. Например, тоа е добро искуство, треба да научиме дека патувањето во други држави бара поинакви навики и повеќе внимание. Значи, пред се храброст, нали, за да си се снајдеш во туѓа средина. Што е она што ти се допадна најмногу во Романија? Има многу интересни работи. Имавме редка можност да видиме олтаймери, да, возила. И, но најмногу не бенди са Мерцедесот, најстариот. Очигледно нешто поврзано со автомобили. Значи има и нови и стари модели, но Мерцедес, да, никако ми се роди нешто во мене. Прашав еден професор таму. Прашав... А кај ви е БМВ-то? Зашто нема овде БМВ? Малце ги спровоцирав. Добре. Но ми објаснија приказна некоја, бидејќи некој популарен тенисер. Негова идеја била да направи модел на Мерцедес поврзано со германската фабрика и заедничкиот труд. Едниот бил богат, другиот имал идеја, да. И откако тој модел е направен, тој бидејќи потекнал од Романија, го подарил на музеот каде што они сите имале можност да го видат. Секоја чест. Еве напред. Многу интересни прикажи, многу симпатично. Препорака до гледачите кога ќе одат да го побараат и да го видат ова интересна приказна, али колку луѓето таму што ги сретна знаат да зборуваат на знаковен јазик? Значи, сите ученици со соштотен слух знаат, се зборуваат романски знаковен јазик и стои како кај нас и нивните професори, некој знае повеќе, некој помалку, така да е исто. Но универзален е знаковниот јазик, не? Не. Значи, тоа е јазици буквално. Различни се јазиците, значи, романскиот знаковен јазик е за нивната територија, нашиот македонски знаковен е различен. Но најважно е ние меѓу себе полесно си се разбираме, зависи од тоа колку знаете интернационален знаков. Тоа е нешто ги поврзува сите. Така, одлично. Да. Одлично, убави искуства, верувам дека и во иднина ќе имаш можност и прилика да одиш. Благодарам многу. Така. Ајде сега малку да позборуваме, вие како училиште, не ви е прв пат да ги правите овие проекти на Erasmus Plus програмата, со
излегување надвор од државата, колку тоа го променува низ годините вашето училиште, кое што е од 50-тите години на минатиот век? Значи, постоиме повеќе од, да речеме, 70 години, да. Но промените кои се во последно време многу брзи, бара да ги следиме промените. Трендувам, да. Младите ги следат тие промени и наша обврска е да им овозможиме тие промени да ги доживеат. Сега не можеме се да донесеме кај нас. Една од важните работи е ствари да учествуваме во вакви проекти, да ги постигнуваме оние работи што ни се како цел, а тоа е пред се за нивно добро, нели, да станат подобри, нели, личности, да научат повеќе и да бидат поспремни за новите предизвици. Покрај тоа што, нели, учиме нешто ново, сретнување на други култури е многу важно, особено во оваа група, да речеме, на ученици со оштетен слух. Они многу сакаат да се дружат со други ученици кои исто така се со оштетен слух. Да си се врзат со пријателства, бидејќи сега модерната технологија им дава можност и на камера да се продолжат другарување. Преку социјални мрежи, така? Така. И автоматски правиме многу добри дела во со еден удар, да речеме. Вмрежување со светот. Да, да. И она што е многу добро, например, морам јас да го забележам, тоа сум долги години во партијање за Угравски, овие можности на децата да видат каде е светот, да. И кога ќе се вратат, секогаш има една од лошите навики замената со добра. Или пак некоја работа што ќе ја видат, ќе почнат да применуваат тука. Значи, лично и карактерно, они се почнуваат да сменуваме и ние, што патуваме. Тие што, нели, ќе им раскажеме, бидејќи ние сите сменуваме кога патуваме, не идеме секогаш, нели, едните исти, но генерално гледаме да се промениме и да видиме што е најдобро за нив. Едно подобрување, својна подобрување, значи, индивидуално. Не само тоа, него си правиш и само оценување, само критично си имаш и гледаш, а ова не ни чинеш, а може ова да го промениме, да пробаме, ако успе, добро, ако не. Нели? И никогаш има и нешто подобро од нас. Да, треба да се стремиме кон тоа подоброто. И они доаѓаат кај нас, значи, тоа е таа размерна и ние знаеме да понудиме многу квалитет, знаат многу работи, да шмукнат и они од кај нас. Така да, убаво е кога ти даваш. И убаво е кога и они даваат. Убаво е чувството да се разминува. Има ли веќе следен проект во најава, дали некој ни доаѓа или вие да одите некаде? Искрено не знам. Не е познато? Не сум сигурна, да. Мислам дека ќе имаме соработка и со многу сродни училишта во смисла со ученици со оштетен слух, или па сродни училишта во однос на струката. Така да, мислам дека ќе има, беа веќе во некоја најава одредена група на луѓе. Но важно е дека они се менуваат. И верувам дека ние тука кога ќе додат било кој од странство, ги пречакуваме гостопримливо. Верувам дека е тоа така. Да, секогаш. Кај нас, они кои доаѓаат кај нас. Како се однесувате со гостите? Ние ги пречакуваме топло. Секогаш сме срекни кои имаме гости. Значи, многу интересно, прво ни треба време да се изедначиме со јазиците, да. Но добиваме идеи различни што би правела заедно и секогаш имаме забавни активности, игри без граница, кои ќе завршат сите овие убави денови, кога заменуваат, еве, например, последниот пат кога беа романците кај нас, велат, ни не достига Македонија. А, така велат да, таму. Да, и верувам дека и храната, нашата кујна име недостасува тука. Имаме различна храна. Ја сакаат нашата. Дело од нив, да, некој им се специфичи. Али за тебе која е подобра? Македонската, така е нашата. А покрај тука Романија... Тука сум роден, тука сум израсна, да. А освен Романија, во која друга земја си бил?
сега за сега само роман. Само да. Да. Втора година си има време. Втора година си има време. Пак ќе речам дека повторно ќе споменам, имам време. Во пресвет сме на нови ученици, односно запишување во вашето училиште. На кој начин Партени Зографски нуди уписи? Дали се разликува од останатите средни училишта? Гледаме да сме еднакви со останатите, значи конкурсот и датумите се подеднакво исти како сите вообичаено, нели, како се објавуваат. Сегаш, нели, 22 јуни, но нашата толеранција, нали, во смисла не е ни толеранција. Секогаш вратите се отворени за сите ученици кои сакаат да се запишат, имаат потреба да се запишат кај нас. Значи, иако имаме рокови, ние знаеме и да примаме отстапите да, да, од да отстапиме, бидејќи сепак е важноста, најважната да си го најде детето патот до кај нас. Да. Да не му бидат затворени вратите, сепак не постоиме за нив. Вашето училиште нуди машински и, текстилна струка, така, за сите оние кои што сакаат да го изучуваат во 4 години, така? Вака, имаме различни степени на... Значи, имаме 3 годишно, кое трае 4 години, и 4 годишно средностручно образование, кое трае 5 години. Значи, имаме една година плюс за разлика од другите. Иначе, програмите ни се подеднакво исти. Начинот на предавање, начинот на презентирање на знаење и... нели, пренесување на знаења е маца поразличен од останатите. Сепак гледаме да бидат запазени сите елементи што им се потребни на нови ученици да бидат еднакви утре на пазарот на трудот или да продолжат високо образование. Така. Проносто не е многу важна, да. Кажете ми колку училиштето и образовниот кадар има моги да помогне за оние кои што сакаат по образованието да се вработат некаде. Имате ли такви конекции со фирми? Да, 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 да. Значи ние мора да сватите, ние да сме професионалци, но си се како семејство. Да. Значи секој некој од кај нас ако дознае или некој знае дека работиме, му е потребен ваков кадар, ние секогаш излагаме во пресвет. Значи, ние, нашите ученици, бар ја имам лично такво искусство, јас сум долги години таму, ја мислам дека моји ученици уште не завршиле кај мене. Значи, мене ми доаѓаат се со своите деца, со семејствата. На вистина, имаат ми било каков убав или неубав момент. Да, да, да. И, вие останувате во, останувате во комуникација за секогаш. До крај, да, да, да. Многу да, ми е драго крај, што ја слушам. До живото сме заедно цело време. Вистинско значи, мене се уште ми доаѓаат ученици што пред 20 години завршиле училиште. Он баш ги запозна. Нели ги запозна поранешни ученици. Така? Така да, имаме некоја поврзаност која е многу различна. Треба да заживеете, нема зборови за тоа. Не се опишува. И секогаш излагаме во пресред, значи знаеме да ми поканете на нивните свадби, кога се дали, решават, или па кога сакаат да се обидат да продолжат со образованието, стоиме зад нив, помагаме. Значи, не фаќаме врски, апсолутно. Да. Него гледаме да ги отвориме оние бариери, предрасудите, да, дискриминацијата. Значи, гледаме тоа да го... Нели, станавме ли како општество поприфатливо во тој поглед за разлика од порано? Да, да. Семенуваат работите. И она што е многу важно, например, кога веќе јавноста е има сменето ставот, веќе ги гледа еднакво. Значи, не е поентата да ги сожалуваш. Апсолутно. Значи, апсолутно. Не е ни поентата да нели, и ги омаловажуваш. Него работава е повеќе да ги третираш еднакво, согласно неговите потреби. Значи, ако треба со знакова, некој треба полека да зборуват. Така. И веќе јавноста е многу добар партнер на овие граѓани. И така, да, ако никој нешто направи дискриминаторно, веќе јавноста... А се раѓа ли жилбата за учење на знаковен јазик помеѓу населението? Да, многу е. Поголем процент на луѓе учат. Е. Лесно ли се учи знаковниот јазик и каде можеме да го учиме? Так. Вака, во рамките на Сојузот на глуви и наглуви на Република Северна Македонија има вообичаено обуки на годишно ниво каде што ти се бесплатни за сите граѓани кои сакаат да научат знаковен јазик. И најчесто бидејќи е голем интересот, неверојатно голем, неверојатно, значи од мали деца до постари пензионери кои сакаат ете да излезат во пресет на некои глуви лица, но секогаш гледаме да бидат тоа луѓе кои навистина им е неопходен овој јазик, значи имаме родители на деца, имаме образовни асистенти, имаме дефектолози, имаме колеги кои што имаат колеги глуви кои сакаат да имаме роднини нивни кои сакаат да им
или да знаат повеќе, така да имаме широк спектар на различен состав на луѓе, да речеме, да. И сите едноставно уживаат. Ама и како, како се вели, колку повеќе јазици знаеме, така, толку повеќе вредиме. Да, и да. Знаковниот јазик припаѓа во тоа и треба да го, да го знаеме. Па так. И сите, зошто да не го знаеме да. Јазикот, за да можеме јазикот да се разбираме? Јазикот е многу лесен за учење, забавен е кога да. Учите, да, но има една мана многу лесен и за заборавање. Така да мора треба да се повторува. Да се повторува, да се вежба. И, така да гледаме ние преку овие предавања да богатиме нели нашата култура на однесување како да. Граѓани. Значи ова не е некоја нели фама, во светот веќе имате научници кои се глуви, така. Лингвистичари кои се глуви, значи бариерите се трнати, сега треба и ние да помогнеме. Да ги трнеме тие бариери. И од себе да ги трнеме. И од себе, да. И сакам што за крај да завршиме убаво со матурантите. Имате матуранти, колку матуранти имате вкупно година и како ја славите матурата во вашето училиште? Така, вообичаено, да. Оваа година негде околу десетина ученика ќе завршат своје образование кај нас. Многу сме срекни кога имаме ваква ситуација, но и тажни. Например, нами некој што нака знаеме дека ќе се разделиме. За некој одредено време не е тоа за секогаш. И секоја учебна, секоја матура ја славиме заедно со други училишта. Оваа година е со Панчарсовски средното училиште. Веќе имаме девојчици со фустани, момчиња со кошулки, така се дотеруваме, значи свечено да се чувствуваат. И многу интересно што многу луѓе ни се вуваат за да помогнат да изгледаат они така како што треба. Како принцези девојките да. И како принцови, момчињата. Како принцези, да, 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 да. И така да се поминуваме убаво, значи они се многу срекни таа вечер. Оваа година интересно ни е што заедно сите ученици си направивме едно каче и поканивме глуво лице поранешен ученик, кој сега е феноменален фотограф, да направи фотосесија. Секоја чест. И здравје ќе ви ги пратиме. Значи, гледаме да учиме меѓу себе и од себе за секого. И ете го доказот дека се уште сте во конекција, ете еден да. Ученик, ученик да, ваш, да, кој што да. Станал професионален фотограф, да. Го инволвирате во овој да. Процес, што и за него е голема задоволство. Тоа е многу важно. Значи, они да се видат дека да, ово е глуф и јас сум глуф, ово успел, можам и јас. Тоа е една многу мотивација меѓу сама. Многу е важно да имате подобрување на личната идентитет преку други примери. Апсолутно да. Се согласувам. Ви благодарам многу што бевте дел од тоа Слободен Печат. Нешто малку знам, не сум за пофалба, но се надавам дека во иднина ќе научам повеќе и ќе можеме да разговараме. Да продолжиш да учиш. Благодарам многу, благодарам али што беше овде. Се надавам и во друга прилика ќе имаме можност да те видиме во Слободен Печат. Викторија, ви благодарам, ми беше задоволство лично да ве запознаам, едно познато лице за јавноста сте благодарам. Вие. Благодарам што имав можност и искуство да од вас да научам некои работи. Почитувани, ве поканувам и понатаму да видите на нашата програма.